Дозволете ми во оваа прилика да ја изразам мојата лична благодарност, како и благодарноста на владата и на граѓаните на нашата земја, што мадам Могерини изрази желба и подготвеност и денеска да биде тука со нас. Тука е за да ја сподели уште еднаш нејзината силна лична поддршка на нашиот пат кон Европската Унија и со тоа да ги потврди сите наши напори да го оствариме тоа. Силна е поддршката и на другите нејзини колеги од Европската комисија, претседателот Јункер, еврокомесарот Хан и сите останати еврокомесари, кои за цело време беа со нас и до нас. Нивната одлука да ги остават отворени портите на европското семејство за нашата земја беше од пресудно значење за нас, силна мотивација да ја завршиме нашата домашна работа и пред се и над се да го решиме спорот со Грција. Денеска имав голема чест да се обратам во Европскиот парламент во Страсбур. Тоа е прв пат македонски премиер да се обрати во Европскиот парламент на македонски јазик. Овој настан е уште еден знак на силна поддршка на Европската Унија за нашата држава и за нашиот народ. Сега ние, граѓаните на Република Македонија, треба да покажеме заедништво и одлучност на престојниот референдум на 30 септември, да донесеме одлука за договорот, да донесеме одлука за нашата иднина. За нас, перспективата за членство во Европската Унија е движечки фактор кој ги обединува сите општествени чинители и сила за успешно спроведување на реформите и справување со предизвиците со кои се соочуваме на тој пат. Разлики постоеле, ќе постојат и ќе ги почитуваме, но нема простор за неодговорност кога треба сите заедно да одлучиме за иднината на нашата земја и за нашите идни генерации. И оваа посета на мадам Могерини не потсетува дека Европската Унија е силна инспирација да ги решаваме горливите отворени прашања во регионот. Република Македонија е јасен пример. Силна верба во нашата Европска Унија беше клучниот мотив за постигнување на историските договори и со Грција и со Бугарија. Ние сме успешна европска приказна и автентичен модел за функционирање на мултиетничка демократија. Ние сме сплотени и секојдневно го живееме европското мото: обединети во различностите. Затоа оваа средба ја организираме овде, во Старата чаршија на Скопје, за да ја потврдиме оваа наша европска вредност со која се гордееме.